Од 1 јули годинава се очекува поскапување на цигарите во Македонија. Според пресметките, кутија цигари ќе поскапи за околу 4 динари. Со ваквото покачување до 2023 година се очекува кутија цигари да поскапи и за 40 динари. Акцизната стапка за цигарите ќе се зголемува за 0,20 динари за цигара секоја година, поради што од почетокот на наредниот месец се очекува цигарите да поскапат за 4 динари. Сепак во земјава покачувањето на акцизата не се врзува секогаш за поскапувањето на цигарите во малопродажба. Некои производители веднаш ги покачуваат цените, а некои се одлучуваат да ја компензираат акцизата. Други производители пак ги поскапиат цигарите пред да биде покачена акцизата.